Повторувам, сите поред од представници на влада, членови на совет, колеги и градоначалници, сите останати почитувани кумановчани. Гледајќи ве во ваков број, навистина е чест да се присуствува на еден ваков настан. По 13-ти пат, Рома Труба Фест. Трубата е еден од најдобрите, најдобриот инструмент. Се дружев со неа 8 години. Но она што е од особено значење е дека Куманово има континуитет веќе 13 години и продолжуваме таму кај што почнаа моите предходници. Имаме за цел овој настан, оваа манифестација да ја трансформираме од локална, државна во меѓународна манифестација и на добар пат сме со Самет Салиевски, со Рушич Шакир, со Сдруженијето да го направиме тоа. Затоа уште еднаш вечерва ви посакувам на сите да уживате во звукот на трубата, гор сум на вас и одиме понатаму за Куманово, за Европско Куманово. До крај. Благодарам.